Пријатели, добар ден и добре дојдовте во уште едно издание и рубрика Прашање и одговори со Јосиф. Моето име, како и што најавив, е Јосиф Дамјанов. Денеска ќе одговараме на пет прашања. Вкупно има 10, но издвоив пет затоа што сакам да одвоиме време и да дадеме поголема вредност за луѓето кои што ги поставија тие прашања и сметам дека поголем дел од вас ќе најдат вредност и ќе ги интересира. За сите кои што сѐ уште можеби лутате како тоа да го направите и како да ги поставите прашањата, може да го направите на профилите на социјалните мрежи. Инстаграм е мрежата на која што најактивно го правиме тоа и кај што има најголема интеракција, но се разбира тука и Facebook, Snapchat, може да го користите и хаштагот AskJosif, без разлика на која социјална мрежа тоа најмногу го правите. Како и да е, за да дадеме повеќе време на прашањата, ќе одиме веднаш со првото прашање. Ни доаѓа од Филип Николов 60, кој што прашува колку влијае исхраната врз моето вежбање. Тоа го правам секој ден, освен недела, по еден час и избегнувам благо и сендвичи. Филипе, освен исхраната и водата, ја искрено не ни знам што повеќе влијае врз тоа каква е твојата добросостојба, какво е твојот изглед и што повеќе би влијаело на вежбањето. Избегнувањето на благо, избегнувањето, не знам, на грицки, на сокови, кај што многу од луѓето ги слушам дека го прават, не подразбира по автоматизам дека ти се храниш правилно, затоа што добрата исхрана не подразбира јас што избегнувам и што не внесувам, туку напротив што внесувам како нутритивна вредност. И мојот совет ти е да немаш страв по основа на тоа дали јас треба да исфрлувам нешто од исхраната, туку да гледаш што поредовни оброци да имаш и што поквалитетни да бидат тие оброци и итекако ќе ти направат разлика во вежбањето и итекако исто така ќе ти направи разлика оној оброк регенерациски кој што го имаш после вежбањето, но ако ти требаат повеќе детали, слободно искомуницирај ме повторно во приватна порака на Инстаграм профилот.